Не може. Тој три пати плаќа. Сега мене ми е редот. Ајде. Клај по една. Од истото е? Истото, истото. Добре. Друго вино јас немам. Е, па ајде, пријатели мои, на здравје. На здравје. На здравје. За лошо, за арно, вие сте ми. Абе, па затоа сме пријатели, да му се не... Така. Ајде, одека бе, ајде. Готово. Нема повеќе. Што е? Што ме гледате? Не сте ме виделе мене? Не сме те виделе, сме те виделе, ама не сме те виделе ваков. Како? Таков. Малку ти беше што се скара со братот ти, почна и да пиеш. Бре, мајката. Ќе испие човек една ракија и веднаш ќе го крстат пијаница. Една ракија, а? Пак ги поеше. Пак ти плаќаше, а? Е, да простиш, не. Плаќаа и тие. Да, ама најмногу ти, нели? Дојде оној и ме изналути, ме изнервира. Оној. За тебе брат ти е оној. Ама тој оној ќе ти се најде во мака, да знаеш. А не тие твоите, тие, ајде да не кажам, ајде да не грешам душа, не се тие виновни. Си го тераат кејфот. Ќе ми се најде. Кој ќе ми се најде? Тој најголем душман на светот мене ќе ми се најде. Тој ќе ми се најде. Да не даде Господ да побарам нешто од него. Тој во капка вода мене ќе ме удави. Ти, Галиба, не си ја чул она: брат брата не рани, ама тешко оној што го нема? Сум ја чул, ја знам. Ама тоа е за оној што има брат. А јас брат немам. А, не погани си ја устата и душата со лоши зборови, домаќине, немој. Јас, бе, имам едни таквија пријатели, што сѐ ќе направат за мене, душата ќе си ја дадат за мене, само да им речам, ево да им речам, правите го ова за мене, тие веднаш ќе го направат. Е, да, сѐ додека ги поиш како добичиња, сѐ до тогаш. Така. Ти денеска си го бараш ќотекот. Ај, затвори ја муцката, да не стана. Ајде, седи таму. Седи, не ти е срам, дотаму ја дотере. Е, па кога не можам инаку да ја замолчам. Сакаш ли ти мене нешто да ме послушаш? И да ставиме печат на оваа работа. Ако не биде така како јас што велам, јас брата ти нема да ти го споменам додека сум жива. Е, за ова збор ти давам. Е, добре, е. Ај да чуем што ќе ми кажеш, а ова до тебе да молчи. Да, ќе замолчам, ама ако ја послушаш мајка. Добро. Слушај што сум наумила јас. Ајде. Да земеш ти и да заколеш нешто, некое животинче од дома. Ја овен, ја јагне, кокошка, ако сакаш, нека биде, што сака нека е. И извалкај си ги рацете со крв. И отиди кај еден пријател, кај втор, кај трет, кај колку ги имаш таму што ги поиш. И вака кажи: Јас имам голема мака, ми дојде еден човек, ми се натоари, ме налути, го оправ еднаш, падна на земја и наместо остана мртов. И сега не знам што да му правам, како да го носам, како да го закопам, а ако сакаш да ми помогнеш. Појди кај еден, кај втор, кај трет, а ние за тоа време ќе го испечеме закланото месо и оној што ќе ти помогне, ако сака и сите тројца, нека бидат или четворица, доведи ги овде и изедете го тоа што ќе го печеме. Ама ли, мајко, арно ти текна. И така мене не ми се легнуваше, рано ми е да си легнам. Е, сега ќе одам и ќе ја направам таа работа. Леле, леле, какво гоштевање ќе правиме, цела компанија. Ај да одам. Дај Боже и да се врати смеејќи се како што отиде. Дај Боже, ама не ми се верува. Пријателе! Пријателе, дома ли си, пријателе? Тука сум, кој вика? Јас сум, јас сум, излези, пријателе! Е, чекај, почекај, чекај. Ајде. Шо е, бе, пријателе? Шо ма? На мака голема сум, пријателе. Шо ти се рацете такви, бе, море? Еми, ете, вечерва ми се тоари еден многу лош човек. И? И толку ме изналути што не можев да издржам и го отепав наместо го оправ. Аман бе, пријателе, бе, оти така бе, шо белја си клаја на глата бе. Е, така му го кркнав ножо и... И заш, и заш? Епа сега сам не можам да го спастрам. Па ако сакаш да дојдеш да го спастриме, оти ако ме видат, ако ме фатат, апсана не ми гини. А, не можам. Не можам, пријателе. Оти? Не можам, кумот ми е дојден на вечера, со се кумата, со се дече. А, шо да правам сега? Па, знаеш како ти е сега? Кум не е, шо го де. Човек, сега види сега ти да одиш кај тој другиот таму, кај тој другиот пријател, помоли го тој да ти... Не, кумот ми е дојден. Па, е, па добро. Ако така велиш, така ќе направам. Добро. Ајде, да не те види. Добро, пријателе. Ајде. Ајде, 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 со здравје, ајде. Со здравје. Аман бе, пријателе, а. А, белја работа. Јас сум, пријателе, јас сум. Отвори. Чекај малку. Кој е, кој тропа по ова невреме? Јас сум, пријателе. Што ти се крвави рацете? Слушај, слушај ме сега убаво што ќе ти речам. Вечерва мене ми се товари еден многу лош човек. Да. Та се налутив, го оправ, го заклав наместо. Е па, ако сакаш да дојдеш сега со мене, за да можеме да го спастриме, чунки, јас сам не можам да го спастрам. Оти ако ме ватат, апсана не ми гини мене. Ау, како си можел, пријателе, да направиш таква белја? Ете така. Како не го собра умот да не го правиш тоа? Е па, ете се стори. Ај сега, ако сакаш да дојдеш да ми поможеш. Знаеш што, пријателе? Што? Нема да можам да ти помогнам. Имам гостин. Кумот ми е дома, ми е дојден на гости. А, кумот. Види нешто сам што можеш да сториш. Сам не ќе можам. Ама... Добро, ај, лели е кумот? Кумот ми е на гости, пријателе. Инаку нема проблем. Знам, знам, пријателе. Лели е така, ај ој ти таму да го гоштеаш кумот.